И здраво, дечки, како сте? Добро дојдовте, дечки, во моето ново видео. Денеска сме во Прилеп. Не знам зошто, да шетаме онака. Јана е тука исто со нас, ќе видите за кратко. И да, ќе ви снимиме кратко влогче. Ставете лајк, обавезно ставете сабскрајб. Јано, дојди тука. Моментално газиме на патека за точаци, така да дојди понавака. Ајде, лис. Браво. О, така. Кажи што мислиш? Шо, зашто? Во за видеово. Па не знам. Што ќе се деси на видеово? Лајк и сабскрајб обавезно. Да. Дечки, кога ќе се дешаваат интересни работи, ќе ви се превземе, можда ќе биде кратко влогче, можда долго влогче. Дефинитивно два-три пати да удрам на она машина на за бокс. Тоа обавезно кога идам навака, така да. Иначе да, патот со комбе одевме, тоа е комбе за, знаете кој е комбе, мислам, катастрофа. Нема да кажувам кој возач, нема да кажувам кој е комбе, која агенција, ама можам да кажам катастрофа. Да. И дечки, моментално сме во центарот, сега Јана сака да влезе во еден маркет, тука да разгледат нешто, некоја облека или не знам што, планираше да се земит. Јас си зедов едно капче, дечки, како што реков, сакам да пробам да пуштам долга коса, а со долга коса така да ја пуштам да си расте сама од себе. Без ништо ми сметат. Катастрофа е, како што гледате, секогаш морам да ја местам. Вака, барем капа, дечки, ќе си ја скрием косата, нема никој да гледат косава. Капата мислам дека не е лоша, подобро вака со капче, дечки. Да, Јана, да видиме што сака да си одбери после. И ќе видиме, после може да одиме на машините за бокс. И тоа е тоа. Можда ако се дешават нешто друго поинтересно понатака, али не ми се веруваат. Само шетам онака, така да тешко е ќе се деси нешто поинтересно. Ама дефинитивно одиме на машините за бокс. Еве сме сега пред маркетот, влагаме таму и се гледаме постојано. Што имаш да кажеш? Чао. Само чао. Да. Кажи нешто. Ајде, тоа. Лајк и сабскрајб да ставиш. Ајде, овде. Лајк и сабскрајб кажи. Ставајте лајк и сабскрајб. Е, така. Сега, дечки. Сега, дечки, влегуваме во маркетот. Тинекс. Ама не Во Тинекс влагаме. А ти кај беше, но? Кај сакаш? Во Синци. Аха. Значи, добро, дечки, одиме кој што рече Јано. И тоа е тоа. Ајде се гледаме после, внатре не сме, има може да снимаме, така да се гледаме. Јано, што има да кажеш? Ништо. Дечки, цело време се вртам овде низ продавницава. Тоа што е ова? Не е продавница, како се вика? Синци. Како се викаше? Име во? Не, Синци. Дечки, цело време се вртам овде. Јана, еве, Јана може да се одлучи што да одбери. Што е тоа? Некоја блуза, не знам. Дали ќе ја земиш? Мама и Не. тате ме бегаат, не ме бегаат. Мама и тато бегаат, оти не ичам на камера. Да, дечки, не може ти Јана да се одлучи што сакат. Кажи нешто за видеово. Здраво. Ајде, ние следиме, дечки, овде да видиме. Јас, Виж колку сум изнервирана. Јас си стојам ко споменик. Дечки, јас си стојам ко споменик и го искористив само огледалото да си ја видам новата капа што ја купив пред малку. И маска, немат маска, вака, само заштитна. Денеска, значи, А чекај, маска не најдов? Немаше. Аха. Ајде ќе најдеме на друго место маска. Значи, сега што бараш да си најдеш? Кажи ми што бараш. И шорт. Блуза. И шорт. И шорт. Дечки, во потрага по блуза и шорт сме за Јана. Не мислам дека ќе најдеме, тоест не мислам дека ќе се одлучи, овде имат избор. Искрено имат избор све што сакат. Може да се најде, имат интересна облека, интересна гардероба и све и све што. Ама Јана е многу пребирлива и не може да се одлучи што сака, дечки. Дали е проблем на продавницата или твој проблем, што не можеш да најдеш? На сите проблем. Твој проблем, не можеш да се одлучиш. Дечки, Јана не може 5 сати да се одлучи. Тоа е тоа. Ајде, да не искарат, овде се гледаме после. И да, дечки, Јана си купи све што треба. Ти, Јано, кажи што купи. Маска. Добро, друго? Си најдов маска конечно. Да. Нови патики. Нови патики? И нов комплет шорт и блуза, така да најс. А стаклена фолија? Да, и тоа го наместив. Каква? Сакав да не се гледа од страна, ама немаше. Немаше таква? Не. Ја мислев таква стави. Ама дечки, значи што подобро? Тогаш кај што го местев порано, овде беше до тука танко. Да? А сега све до крај долго. Да? Гледате? Да. Значи супер. Чекај, не покажав како се треба да јас не покажам, ама ако пани се скрши. Оу, да. Дечки, оценете ми ја маската. Точно за твојот модел ова испадна. Е, па, дечки, добро, завршуваме. Полека, колку е сатот? О, имаме уште многу, колку се враќаме, колку се враќаме? Во 1:15. Имаме уште многу, дечки. Сонцето пече, жешко е. Еден. Дечки, ќе вадам. Што ќе правиш? А да ти ставам тебе в џеб 10 денари и тебе да ти мавнам. Може, дај. Ајде. Ајде, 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 не се глупирај. Не, таа голема е за тебе. А? Ова ја го сакам. Тешка е за тебе. Тешка е. Ова ги парите. Дали си спремна да го срушиш рекордот? Чекај, чекај, чекај. 999. Дали си спремна? О, не. Не оди ништо, да. Не оди ни до 500, нема да појде. 400. Знаев. Од страна. Ете тука. И дечки, ќе го закачите. Гледајте сега како. Проценка, дечки. Ќе стане на 500. Добро? 700, 800, 900, 45. А, лошо закачи. 995. Дали сме спремни? Да. Ама ти мене ме снимаш? Ајде. Поназад, поназад, после ти стоп. Три, два. Оу, ова беше јако. Појде 500 одма во секунда. Добро, тоа е тоа. Не сме лоши, дечки. Наочарите. Не сме лоши, дечки. Можеше и подобро, али не сме лоши. Јано, ти колку удри? 400 и... Дојди, мама, дојди, дојди, дојди. 400 и колку удри, Јано? 440, така мислам нешто да не беше. Не, 480. Дечки, лошо го мавнав. И ја првиот удар, и ја првиот удар, дечки, лошо беше, али вториот не беше така лошо. Ама пак рекордот, далеку сме. Да, дечки. Тоа е се за видеово. Ако ви се допадна, не заборавајте да ставите лајк, ако не сабскрајб, ако не, браво, ако не сабскрајб, така? Дечки. Така, ако ви се допадна, ставите лајк и сабскрајб, ако не ви се допадна, ставите дислајк, ама не ставајте дислајк, нема потреба дислајк. Заследете на на Инстаграм. Бајана. Ама не ти активен сега. Не ми, Трајановска.7. Да, нов Инстаграм. И заследете ме мене на Инстаграм, ufakiko.jt. Таму ги имаме сите известувања за каналот и све што правиме. Така да, дечки, тоа е тоа. Фала ви за гледање, поздрав и љубов. Заследете не кој што гледаме и ufakiko.jt, тоа е тоа. Ставајте сабскрајб. Поздрав и љубов. Се гледаме во наредно видео следната сабота. Чао!